Вистинско уживање им приредија матурантите од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ на родителите, професорите и граѓаните кои не пропуштија да ја проследат матурската прослава како своевиден чин на одлетување од ученичкиот живот во уште посериозни предизвици на животот. Тој лет е преубав, зашто е полн со енергија, младешка пролет и силни планови за иднината што им претстои. Па, секако овие години се незаборавни, најдобрите моменти се во овие години. Дружбата со другарите, најголеми спомени. Прекрасно помина, сите заедно бевме многу сложни како едно семејство, заедно со нашата класна Александра Филипова, која беше прекрасна класна. Презадоволна сум од она што е организирано, презадоволна сум од годините кои што ги поминавме во училиштето. Се разбира, дадов придонес колку што може во секое поле, како во младинската, како во наставата, како во учењето, на сите полиња. Одговорните во „Гошо Викентиев“ заедно со нивните довчерашни ученици содржински исполнија уште една матурска прослава, за која уште долго ќе се раскажува. Се беше фасцинантно и незаборавно. Од целокупната организација при пристигнување на матурските манекени и манекенки во училиштето, преку танцот за незаборав пред Центарот за култура „Бели мугри“, дефилето во паркот до забавата во Еврохотелот „Градче“. Јас сум ученик на ово училиште, значи, тоа ми дава еден така помалце елан за да кажам дека генерациите се добри, успешни и ќе бидат успешни. Така да се надевам дека ќе имаат среќа во животот и ќе бидат навистина добри, чесни и успешни граѓани. Па се обидовме да дадеме свој максимум, секој си имаше свој придонес, во соработка со колегите, со стручната служба, со техничкиот персонал во училиштето, направивме максимум за да учениците се чувствуваат нормално, природно и весело, како што треба. Задоволни од оваа вечер, им честитам на сите матуранти. Мислам и убеден сум дека ќе бидат успешни и понатаму, така да се најубаво и се најдобро во понатамошната работа. Ни најмал сомнеж немам дека најголемиот дел од децата ќе продолжат и ќе бидат достојни граѓани на нашава држава и дека не само што ќе завршат факултет, него и ќе продолжат и понатаму со образованието. Едни од најубавите години во кариерата и се надевам дека и децата се задоволни од нас. Градовите од источниот дел на државата, предводени од Кочани, ќе се гордеат на уште една успешна генерација, која оди во исчекор со новото време и современите предизвици. Овие матуранти најдобро знаат со какви се предизвици ќе се соочат на патот да станат успешни граѓани и носители на прогресот. Затоа сонот кој го сонуваат деновиве, нека им биде патока за животот.